Повикувам господинот Милан Петковски и господинот Горан Јовановски да ја доделат првата награда за животно дело во Македонија во областа на заштита при работа на господинот Тодор Вељановски, доаен на македонската заштита. Господинот Тодор Вељановски, повелете. Почитувани љубители на заштитата при работа, ќе се послужам со една мисла. Тоа е: човек, тоа звучи гордо. Ако заштитарите се посветуваат во текот на својата работа за човекот, за работникот, за оној кој што мисли за себе, но и за околината, за местото каде што работи, за својата фамилија и воопшто за својата држава и за народот. Ако е така, тогаш навистина човекот е тој што допринесува за сеопшт живот на работникот, на луѓето воопшто. Јас одделив од мојот живот преку 35 години на заштитата при работа, не жалам. Волонтерски сум работел повеќе отколку службено што сум работел и моето признание, еве го сега. Благодарам за почитот и вниманието за мојот труд. Што човек да каже после ова? Чичко Тодор, благодарам затоа што го трасираше патот на македонската заштита, на македонската безбедност и здравје при работа, заедно со останатите соборци кои накратко ги спомена тука. Тие не се тука, дел од нив, но се надеваме дека овој убав гест ќе биде понатаму следен во годините и дека за секоја следна година ќе имаме по еден од нив тука. За лично му се заблагодариме за несебичната заложба да се изгради еден, ајде да го наречам, подобар свет. Едно подобро работно место каде што работникот ќе се чувствува добро, каде што работодавецот ќе знае дека неговите работници се сигурни, каде што ќе можат сите заедно да работат.